Да ги информирам граѓаните дека успеавме во нашата намера да блокираме оваа точка, предлог точка да не се јави на дневен ред, со тоа што успеавме да стопираме едно големо, огромно задолжување од 5 милиони евра, тоа речи си една четвртина од целиот буџет на целата општина годишен буџет. Како прво, самиот предлог како одлука беше неделовнички пратен до нас советниците во последен момент, како не беше испоштован рокот за термин во кој можеме ние да добиваме материјали. И од самиот тој скандалозен старт се најавуваше дека не е нешто во ред со ова предлог одлука. Благодарност и до сите советници што најдоа сили после три измени на предлог дневниот ред и еден час натегање пред самата седница, најдоа сили сите за ова штетна одлука да биде тргната од самиот дневен ред. Тука и благодарност и до градоначалникот, сите се сложивме дека не е сега време, дека не е можност да им се даде толку сила на локалните шерифи со градежни фирми што сакаат и намириса некој профит и екстра тендери. Тоа беше вака како позитивната цела работа од оваа скандалозна предлог одлука. Одлука беше за општината да се задолжи со 5 милиони евра со една општинска обврзница, со една така пресметка доаѓаше како за секој едно семејство во градов да биде задолжено плюс со една месечна плата, нешто што најде кај остра реакција кај нас затоа што не беше покрената никаква јавна дебата, немаше спроведено анкета во самата победничка програма на владеачката локална партија. Не беше никаде спомнато дека самите проекти ќе ги реализираат преку средства добиени од позајмици, од тендери, се извинувам, од позајмици или од некои обврзници, но ете сепак најдовме разбирани, сите се сложивме во интерес на народот ова штетна одлука да не стапи во сила. Што се предлагаше со тие 5 милиони евра? Беше предложено дека ќе се гради еден кружен тек во мост, кружен тек кај основното училиште Кире Гавриловски Јане и некоја прва фаза од реконструкција на улица, што за нас беше несватливо толкави средства да бидат реализирани за вакви непотребни проекти кои не даваат никаков бенефит и финансиски повраток во општинскиот буџет. Напротив, мислиме дека не е време за такви некои големи залаци.